Во септември X разузнавачот Слободан Богоевски повторно ќе се соочи на суд со челниците на Дујали, Ахмети и Муса Џафери по тужбата за клевета и навреда кои тие ја поднесоа против него. Апелациониот суд ја укина првостепената пресуда и предметот го врати на повторно одлучување. Во образложението судот навел дека се сторини низа повреди на постапката. Донесена е нејасна, неразбирлива и контрадикторна пресуда. Првостепениот суд од една страна утврдил дека е дадена изјава во официјална судска постапка пред судот во САД, а од друга страна го прогласува Слободан Богоевски во таа изјава дека сторил клевета, што според судот такво нешто не е возможно. Не е дадена причина зошто не се прифатени доказите кои тужениот ги доставил. Адвокатите на Богоевски очекуваат судот во повтореното одлучување да постапи по упатствата дадени од апелациониот суд. Бидејќи во делот пресудата второстепениот суд веќе има утврдено дека ставува збор за изјава дадена во рамките на специјална судска постапка, немало намера кај тужениот Слободан Богоевски да наштети на честен угледот на тужителите, туку да го посведочи оно што му било познато во конкретен предмет, кој што веќе некој го признал дека бил изграна така на начин на кој што да сите докази во предметот го сочувале. Од адвокатскиот тим на Ахмети и Џафери, вила дека пресудата се уште не ја добиле, па затоа засега се воздржуваат од коментар. Тужбата се однесуваше на неговото сведочење пред Окружниот суд во Њујорк за случајот Магјар Телеком. Богоевски пред Окружниот суд изјави дека Ахмети, Џафери, но и тогашниот премиер Владо Бучковски, од поранешните директори на Магјар Телеком примиле подкуп во износ од 2,5 милиони евра за да обезбедат гаранција дека на македонскиот пазар нема да има конкуренција, односно нема да влезе друг телекомуникациски оператор.